Поранешниот градоначалник на Радовиш Ацо Ристов е предлог за нов претседател на Регулаторната комисија за енергетика по оставката на претходникот Марко Бислимовски. Тој денеска со седум гласа за, два против и ниту еден глас воздржан беше изгласан од членовите на Собраниската комисија за прашања на изборите и именувањата. Предлогот Ристов да биде нов претседател на Регулаторна сега треба да биде изгласан на пленарна седница. Инаку тој е дипломиран електроинженер со долгогодишно раководно искуство во секторите енергетика, хидроенергија, водоснабдување, третман на води, рударство и инфраструктурни системи. Функцијата градоначалник на Радовиш од редовите на ВМРО-ДПМНЕ ја извршувал во периодот од ноември 2021 година до октомври 2025. Покрај Ристов, на огласот за претседател на Регулаторна беше пријавен и Шамил Реџепи од Тетово, магистер по економски науки, вработен во комисијата од 2004 година. Но тој не влезе во потесниот круг поради неисполнување на критериумите од огласот. Дипломиран економист не е наведено во огласот. Државјанството е старо од 1995 година, што може да се каже дека е неважечко. На ова реагираше пратеничката од ДУИ Арбана Пашоли. Во објавување на огласот кој се објави за оваа позиција, критериумите се ограничени и само во техничко образование од областа на енергетиката. И ова по право создава една неусогласеност со законското решение и јавниот оглас. Ова не е прв пат. Во процесите за јавни именувања се создаваат услови каде има сомнеж и критериумите се спремат да се фаворизираат одредени лица, често поврзани со власта, и во случај кога има сериозни дилема, не се исполнуваат и законските услови. Без разлика на исходот, едно е сигурно, дека новиот претседател на комисијата го чекаат жешки теми, од цената на струјата до новите лиценци за обновливи извори. Собраниската процедура е во завршна фаза, а јавноста очекува стабилност во сметките, без оглед на тоа кој седи во претседателската фотеља на Регулаторната комисија за енергетика.